Во изминатите 24 часа на територијата на општина Прилеп се фрлени околу 300 кубни метри ризла и 100 тони сол поради непрекинатото врнење од снег. Се работи во текот на 24 сати непрекинато со пет возила, кои што се работи во три смени и се чистат сите улици на територијата на општина Прилеп, како и приградските населби на територијата на општина Прилеп. Од утрово и во текот на ноќта сите улици се проводни на територијата на општина Прилеп, согласно прв приоритет и втор приоритет улици, согласно оперативната програма на општината. Од утрово се проводни и патните правци на кај селата на Селце, Оревоец, Крстец. Исто така со работни машини се поминати и патните правци на селата на кај Тополчани, Канатларци, Ерековци, Чепигово, Клепач, што значи дека во моментов сите патни правци се проводни во општина Прилеп. Исто така, сакам да упатам еден апел до сите граѓани на општина Прилеп. Во текот на вечерните часови, своите возила да не ги оставаат на коловозите, за да можат машините непречено да работат во текот на зимската служба, за да може побрзо и поефикасно да го исчистиме снегот. Се наоѓаме на улицата Моше Пијаде или Александар Македонски. Се работи на чистење на снегот. Овие два-три дена имаме навистина поинтензивен снег и досега мислам дека одговараме на потребите и сите она што треба за чистење. Патните правци се проводни скоро низ целата Прилепска општина. Потрошувачката на ризла и на сол е во ограничени количини, онолку колку што е потребно. Инаку во самото чистење учествуваат фирмите Елмонт, Изофас и Пела Транс.